По еден месец протести на вработените од управата за водење матични книги, владата е глува на нивните барања. Од Синдикатот за водење на матични книги бараат итни преговори со владата. Апелирам повторно да смогнат сили, да седнеме на заедничка маса, да најдеме решение за овој проблем што го имаат вработените. Доколку нема, ние повторно сме тука, даваме поддршка. Доколку овие барања не се исполнат од Синдикатот, најавуваат и блокада на Министерството за финансии. Следни чекори што ќе ги направиме, во среда ќе го блокираме Министерството за финансии. Кои улици, како ќе бидат блокирани, наклонно ќе бидат известени. Ова што се случува, верувајте веќе, еве јас јавно се запрашувам, дали владата почнува да ги дели и вработените. Синдикатот е дециден со барањата, покачување од 30% од премнини и исплата на К-15 во висина од 60% од просечната плата. А доколку проблемот не се реши и во среда, тврдат дека радикализација е неизбежна. Ќе радикализираме состојбата крајно, што се вика. Тогаш веќе не може, веќе ова е игра на живци. Ние, јас еве денеска уште ќе напишеме дописи до евроамбасадорот да побараме да видиме што се случува, зошто ваков арогантен однос од владата, од ресорните министерства.